Niko ne nagleda. Znači, da kažem vam, ni na nebo, ni na zemlja, znači, nam, ni studij, ništa nema da, kako da živijem. Zato da gledam, niko ne gleda. Ja porastam u dom, u dinesom tom. Ja imam 10 godina, majka mu 30 godina imaš, majka. Vama niko ne gleda, što da kažem. Ima se, znači, treba što je skoro. Ja sam zbrao do svega, niko beš. Zato ja sam da, da mi pomogu neko, da živim kao što žive a drugite. Da živim i nije, ne? A nije živim kao kući da živim. Niko ne gleda da to je kaj kare to što živim. Što čatru živim. Znači te deca boli. Od vas da punime voda se prea znači da lišta. Znači to ne je život. Socijalno ima, glakina socijalno. Vek imaš mnogo buče da imaš. A što živim od čišina. Znači, nema kaj da živijem. Ni vi kad će mi pomognem, će mi pomognem, od dokraja niko je da ti pomogne. I to je život. E, da ne gledate, pa mi donesu hrana. U to je živijem, samo hrana da živijem. Koga nemaš dom da živeš. Sa tvojte deca. Ja sam imam 25 člena sam v osebestu. 25 člena sam, znači. To je jedno što da zborim. Imam malce, trema. To je, hvala vam, sve. Dobar den. Ja sam Jašari Đemile od Tetova. Mažot mi od Skopje. 10 godini dom nemam. Živeam nadvor od kale so moj teteca. Kupno im smo 13 duši. Imam 4 vnučinja. Sega jedno vnuče se rodilo 9.9. Тоа живе под нелон, не ли тоа срамота да живе тоа пипе под нелон? Добија децата инфекција, децата добија шуга, децата добија вошки. Не ли е срамота ова ми е што живееме под нелон? Ве молим сите граѓани, ако можете нешто да ни помогнете, тоа е од мене. Ве поздравувам сите. Значи, она што ми зашуља уши е дека ние повторно треба да им се додворуваме на политичките партии. Луѓе, ако не излеземе од овде со една измерена свесност, дека тие треба да дојдат кај нас, дека тие треба да се запрашат ако сакаат негде каде да бидат. Значи, политичките партии, луѓе, се излитена категорија. Нашите политичари и лидери се излитени индивидуи. Не ни требаат, мене не ми требаат. Мене ми требаат експерти, посветени луѓе во својата работа. Ми треба човек кој што ја знае социјалната политика и да работи таму. И не ми е гајле што е, дали е маш, или е жена, или е роми, или е албанец, или македонец. Не ми е гајле што е. На истиот начин не ми е гајле ни кој е политичар. Не ме интересира и не сакам да ме интересира. Знаете што? Најголемата мала е го стрнуват политичарите. Се извинувам заја што си тука само ти да слушнеш, бидејќи со тебе има пред 2-3 години иницијација да се видиме. Меѓутоа, не реагирајте се. Ниту оние на власт, ниту оние во опозиција. Значи директно, што треба да се представам? Дека јас сум некоја и нешто или од некого или со препорака? Не луѓе. Ако не отидеме со измената свесност дека и требаат на институциите, а институциите не треба да ги управуваат партиите, него треба да ги управуваат експерти луѓе. Луѓе кои што се посветени на собствената работа, на кои што едновремено она што го работат, го љубат и го сакаат, го реализираат преку работниот процес. Само така ќе бидат среќни. Бидејќи на оној кој што иде на работа, да земе само некои си ситни пари, затоа што и тоа му ја јаде душата, дека ќе иде за 5, 10 или 20, 15 или па и 20, ако одгледува семејство, не е доволно за одгледување на семејството, му се враќаат нозете него работи, оно што го сака. Што мислите, каков е тој човек?